Вода пијат пакувана, раце мијат и готват, снаоѓајќи се од селски чешми, бунари и донации. Гостиварци едвај преживуваат од ден во ден. Чешмите течат, но водата останува неискористена за основните потреби. Граѓаните се жалат дека оваа ситуација е неиздржлива. Најтешко им е на семејствата со мали деца и на старите и болни луѓе. Осум дена чешмите во Гостивар течат, но водата не се користи. Ниту граѓаните можат да готват, ниту да одржуваат лична хигиена. Тие се надеваат дека наскоро ќе добијат конечно техничка вода, а потоа и вода за пиење. Градската вода сѐ уште не е технички исправна. Граѓаните се снаоѓаат кој како знае и умее, додека институциите бараат решение. Секојдневието на Гостивар си е хаотично. Не переме, не миеме, а сега еве чекаме шлеперов за пиење барем да имаме. Да не купуваме да за А не сме со здравствено добри. И да дојдам да купам, па треба до овде да дојдам. И сега шум даваат, викам, ајде да земеме. А за готвење, за бање немаме вода, нормално, моментално. Па ќе се снајдеме. Нешто купуваме, нешто земаме и за јадење, и за да се измиет. Иначе тањири собираме, така све в машина, па после кога ќе дојде да надиме. Алишта не е, ги ставаме во корпите, па кога ќе дојде вода. Наместо до кујната, гостиварци секој ден одат до продавници или до пунктовите каде што се дели вода. На околу шест точки во градот се дели вода за пиење. За гостиварци пристигнува помош од сите страни. За само два дена доставени се преку 200.000 литри вода. На располагање на граѓаните се и 15 цистерни со техничка вода. По еднонеделната криза и прогласената епидемија, гостиварци најмногу сакаат да слушнат кога од нивните чешми ќе протече чиста вода. Али како оваа услуга што прават пожарната, мислам градот, вода, задоволни сме сега. Совеста, законите да се почитуваат и тоа е тоа. Иначе жалосно е. Како функционирате? Многу тешко. Никој не може без таа вода. За све е потребна, за хигиена, за јадење, за... Бе, лепо, денеска не јадеш, вода ќе пиеш. Да, основно. Очекувате ли наскоро дека ќе добиете конечно вода? Дај Боже да биде наскоро, ова не е работа. Надлежните повикуваат на смиреност. Редиците од граѓани кои чекаат пред пунктовите за вода не се потребни. Велат дека вода има за сите. Сакаме да направиме ред, ама сега тоа е фактот дека луѓето стварно им е затреба. Некој зема по пет пакети. По пет, некој по еден. И така, значи, иде процесот секој ден, ние како противпожарна единица, може да ти кажувам, по ден истовариме по 60 тона вода во оваа точка. Владата по прогласената кризна состојба во Гостивар е целосно мобилизирана за средување на хаосот. Последните прогнози се дека за помалку од една недела гостиварци ќе добијат техничка вода, а веднаш потоа и вода за пиење.